Budenje so Julija. Ljubча, има на едно место во твојата книга, кога зборуваме околу простувањето и покајањето, значи, што, пак ќе речам, на луѓето им е многу тешко да се покајат или да ги видат, да се видат самите себе дека се грешни и едноставно да се покајат за тоа и да помолат, да побараат прошка од Бога. Кажи ми, еве, од тука ќе дојдеме до некаде би сакала да ја начнеме и покрај тоа што ќе имаме и други емисии за тоа специјално, молитвата. Што човекот во молитва треба да побара од Бога? Како да се моли? Како да се покае? Тоа што е моментална состојба во неговото срце и исход во неговиот живот. Ако има бреме во животот, бремето треба да го изнесе на површина пред Господа. И да рече, Господи, јас ова бреме повеќе не можам сам да го носам во мојот живот. Ти го предавам Тебе, Господи. Че Господ е тука за нас да ни го олесни животот и да го преземе нашето бреме во животот. И природно е, внимавајте, ако ние досега, чекорејки без Бога, сме западнале во одредени проблеми. И тоа е сосема нормално. И е тоа сосема очекувано, зашто таква е нашата природа. Во гревното тело, во едно гревно окружение, кој како магнет се привлекуваат и ништо друго не ни може да очекувате. Да. Привидно е моменталниот успех на луѓе кои што без Бога дошле до успех. Затоа имаме во кај пророк Малахија една извонредна порака, една извонредна концепција, зашто тоа не е трајната состојба. Да. И луѓето во молитва едноставно треба понизно да се обратат на Господа во очекување дека Господ ќе биде тој што ќе ги промени. Прашањето е сега на луѓе во им случај може
нешто како бау, како ќе ги промени. Да, ќе ги промени да, преку ова живо слово Господово. Ќе ги промени, ако почнате на жива дневна комуникација, знаете, во молитва ние му се обраќаме на живиот Бог. Ние воспоставуваме релација со Него. Преку живото слово Господово, тој ни одговара нам. Ни одговара и од их ситуации во животот, преку разговор со верни луѓе, преку разговор со црквеното свештенство, преку поучување, преку слушање на библиската вистина, и верата доаѓа преку слушање на Словото. Меѓутоа, за да се слуша Словото, треба некој да го говори. Тука е и нашиот проблем. Значи, Словото треба да се говори, треба да се слуша, и ние во молитва треба да ги изнесуваме сите наши потреби пред Бога, па дури и оние дневни наши, секојдневни потреби пред Бога, меѓутоа да не се прави пазар со Бога. Треба да знаеме ние зошто тоа го бараме, за да имаме ние еден издржан чекор, едно издржано движење заедно со Бога во едно живо единство. Сето тоа бара промена. Внимавајте, за да ние оствариме нешто кај нас, ќе мора прво ние да се промениме. Апсолутно. Оти рековме дека проблемите и тешките ситуации во нашиот живот извираат директно од состојбата во нашето срце и од основите на кои ги носиме нашите животни одлуки. Најчесто тие се погрешни животни одлуки, затоа што се на погрешен репер. Така. Да кажам збор два за молитвата? Може. Зашто мислам дека е многу поврзана со тоа што претходно го поставив. Да, апсолутно. Значи, прашање, дали ние кога сме гневни, кога сме завидливи, кога чувствуваме омраза, кога не знам сме направили, што кој имаме една зла состојба, да. Дело направено. Да, дали тоа нас не дисквалификува во нашиот однос со Бога и во нашата молитва? Тоа е едно суштинско прашање, верувам. Одлично. И прашање кое што мене ми се постава многу често. Направив ова или направив она, што сега да правам? Нашиот повторно некој инстинкт, нашиот, би го нарекол само праведен инстинкт, значи вака ни вели. А јас прво да се расчистам со себе, да се исчистам, да немам омраза, да немам греб, да немам завидливост, да немам алчност, да немам ништо. И тогаш чист, фин, ќе се појавам пред Бога и ќе бидам прифатлив за Бога. Мораме да разбереме едно нешто суштински. Во Евангелијата, во животот на Исус, тоа што Исус го правеше и зошто тој запис за нас значен, е заради тоа што, помеѓу другото, Исус ти покажа каков е навистина Бог. Во тоа време луѓето имаа многу погрешни представи за тоа каков е Бог. Веруваа дека ако направиш грев, дека неминувно веднаш болест некаква ќе добиеш. Веруваа дека ако си не знам роден можеби со некој хендикеп, дека тоа е грев или казна Божја. Па имаме записи уште од тоа време кои што не се различни од нашите денесни разговори, во смисла на тоа дека ајде сега да видиме заради чиј грев некој човек, некој момче таму запишано во Јован 9 глава е слепо роден. Исус е радикален. Ово што ќе ви го кажам, може би чудно ќе звучи, за вас, може би за гледачи. Најповеќе проблеми Исус имаше со религиозните луѓе. Со оние кои што претендира монопол врз верата. Оние кои што сметаат дека ги имаат сите одговори и дека ни, едноставно Бог не им рече се ни потребен. И тие беа сведоци на Божето делување преку Христа, на исцелување, на изгонување на демони и на ред други работи, и тие инсистираа цело време дека тоа не може да биде од Бога, зашто тие немаат дадено печат и подпис. Е сега, во тој контекст. Цело време Исус е влегува во такви ситуации, во такви диалози со тие религиозни луѓе и тие сакаат да го фатат. Тоа се тие фарисеи од тоа време. Од друга страна, главното обвинение на религиозните луѓе кон Исус е следното, дека е пријател на грешници. Јаде и пие со грешници. Да. Значи Исус не беше некој, имаме порешна представа ако ние го замислиме Исус како некој ладнокрвен, кој човек смирен, кој што во некој ќоше само функционирал, ќе кажал проповед една на ден и ќе се отидел. Не, напротив, Исус беше човек на народот, Синот Божи, дојден помеѓу народот. И тој ги рехабилитираше тие луѓе на лице место. Жена фатена во прељуба ја рехабилитира на лице место. И со тоа ја покажува големата Божја милост која што всушност та може да прими од Бога. Кој се бунат први? Религиозните. Овие кои што викаат, ама тоа не може баш така. Сега е сабота, сега е ова, не е направено на начин и пропис кој што ние го препишуваме. И Исус има едноставен одговор. Бог, мојот Отец работи и јас работам во исто време. Значи, мораме да разбереме дека ако Исус беше пријател на грешниците, Исус е пријател на секој еден од нас. На секој еден од нас. Молитвата. Мислам дека Бог уште повеќе нас не повикува кога сме во такви состојби, кога сме во состојба на грев, да дојдеме до него затоа што само тој ни е нас надежда.
ние да можеме сами да се иселиме од некои состојби, Исус немаше потреба воопшто да доаѓа. Ама тој во тие моменти и во Лука еве во едно друго евангелие вели дека тој е како еден пастир кој што оди и ја бара таа загубена овца. Какви молитви? Наједноставни молитви. Добро преска рековте. Молитви од срце. Не мора да бидат елоквентни молитви. Молитви, ќе кажам, кои што реално не одразуваат нас самите. Да се биде лицемер во библиска смисла значи да се стави маска која што не одговара и да се зборува од одредена маска која што реално не одговара на нашата личност. Наједноставни молитви и не мора да бидат елоквентни. Јас сум, како што ме најавивте, јас сум свештеник, пастор во една црква. Моите колеги од другите верски конфесии. Ние понекој знаеме многу молитви да и убави да ги изразуваме. Псалмични молитви. Мислам дека понекогаш ги збонуваме луѓето. Мислам дека мора така да се изразуваат и тие, да. За да Бог каже, еве, навистина добро изразена молитва, сметам дека мора да биде прифатена. Молитвата не се струшки вечери на молитвата, па да се бира која молитва е подобро изразена, тоа ќе го оставиме на поетите. Молитва на срцето. Апел до секого. Со љубов, значи молитва. Со љубов и искрена молитва. Да, ако мразиме некого, можеме да дојдеме до Бог и да кажеме, Боже, доаѓам до Тебе, ама оваа личност не можам да смислам и таа горчина и гнев што ја чувствувам во мојот живот за личноста по име и презиме, мене ме јаде и го јаде мојот елан во мојот живот и ја не можам да се справам со тоа. Јас те молам, Боже, Ти тоа да го земеш од мене. Ете, може би пример, хипотетичен, ама како ние можеме да се обратим? Значи, секој треба да се обрати кон Бога без страх, и од таму од кај што се наоѓа од срце и со вера дека тој кој што слуша ќе одговори на таквата молитва. Бог не е ниту лектор, ниту редактор, ниту студент, ниту професор да испитува, не. Нити фуснути проверува, ниту на грешката ќе замери, ниту на ништо, на гревот, најлошиот грев не замерува, камоли на таа грешка. Значи, ми се допаѓа ова од евангелието според Матеј кој ќе рече и се што ќе добиете во молитва со вера. Што ќе побарате во молитва со вера, ќе добиете од Бога. Значи, толку треба да биде силна верата, толку треба да биде силна љубовта. И мене секогаш идејата за овие емисии ми е, значи, да навлеземе баш во сршта, всушност да ја разбудиме љубовта во нас, љубовта која што е на врвот на пирамидата и која што е посилна и од верата, и од надежта. Е сега, дали може човекот се колеба да речеме, верува, не верува, има надеж, нема надеж, но да почне љубовта како таква, силно да ја негува, секој ден, да љуби силно, да си го натера своето срце, да сака, да љуби, да го направи да биде што помеко. Што по-добро. И така, значи, може би, и дали тоа верува или не верува, кога ќе почне љубовта толку интензивно да ја чувствува, тој ќе почне да се менува. Милоста Божија постои дури и кога луѓето не се во молитва. Ако, да речеме, еве тие што не практикуваат молитва, направат една, па и кратка ретроспектива на својот живот, ќе ја видат во безброј ситуации добрината, милоста и љубовта Христова во тие ситуации. Тие нема да бидат свесни во дадениот момент дека тоа е производ на токму таа добрина, милост и љубов Христова, меѓутоа ако во дадена фаза во животот одлучат да поверуваат и се свртат наназад, тогаш ќе почнат да ги препознаваат сите добрини кои што во животот им се случиле. Нема ништо случајно на овој живот. Да. Значи случајности нема. Сите добрини што се случени во животот на луѓето, се што е милост, се што е добро во животот на луѓето е израз и одраз на љубовта Христова за своите созданија. Значи, тоа значи дека милоста е безвремена, таа е вечна, дури за најголемите грешници. До последниот час од нивниот живот милоста Божја постои. Имаме примери и во... Љупче, тоа сакам, значи, наједноставно, дали човекот кој што има доволно љубов и кој што ќе почне да ја негува од моментот кога ќе реши, јас ќе го сакам и оној што не ме сака, да негува љубов, дека има повеќе надеж да верува дека ќе му се случат добри работи, дека животот ќе му се промени. Ние во христијанската теологија говориме за
љубовта како најголема заповед од Бога. Сакајте го Бога со сето срце, сила, душа и разум, да. И сакајте го ближниот како себе си. И внимавајте, понатаму дава и одговор на тоа што значи љубовта. Љубовта вели е исполнување на неговите заповеди. Да. Внимавајте, библиското поимање на љубовта во смисла на оваа заповед која Христос ни даде е сакајте го ближниот како себе си, да. Фактички поимањето на љубов е исполнување, извршување на инструкциите кои што се дадени во Словото Господово и дури вели кој вели дека го сака Бога, а го мрази братот свој, тој вели лажец и со него не е вистината. Да. Тоа е најголемата значи, Божја заповед. Ние мора да ги следиме инструкциите во Словото. Е сега кај христијанската дефиниција на љубовта ќе ми дозволите кратко да прочитам само апсолутно она што е нешто врвно во секоја ситуација, значи и во секое поимање на љубовта. Вели во Коринтијаните 13 глава, тоа е фактички ода на љубовта. Вели да зборувам на сите човечки јазици, па дури на ангелски, што љубов немам, ќе бидам бакар што звони или кимвал што звечи. Да имам пророчки дари и да ги знам сите тајни, да го имам сето знаење и така силна вера што и планини да преместувам. Ако љубов немам, ништо не сум. И да го раздадам целиот свој имот, да го предадам телото да ми изгори, што љубов немам, ништо не ми користи. И внимавајте сега за каква љубов говориме. Љубовта вели е великодушна. Полна со добрина. Така. Љубовта не завидува, не се превознесува, не е горделива, не е непристојна, не го бара само своето. Не се срди, значи не се лути, не се расправа со другите, не памти зло, не е злопамтило. Не се радува на неправда, се радува на вистина, се покрива, во се верува, на се се надева, се поднесува и како таква љубовта никогаш не пропаѓа. Значи, говориме, ова е духовната љубов која што е фундаментот, основата за секоја друга љубов. Значи, да ова е духовното дека, поимање на да љубовта. Да ги разграничиме телесната од духовната. Ако имаш уште нешто да прочитаме, за да ја довршиме, е, сега, па потоа ако... сака малку околу тоа прашање, затоа што луѓето обично поимот љубов го мешаат. Тие мислат ако се љубоморни на својот партнер или не знам на нешто друго, дека сакаат. Внимавајте, овој тип на љубов е волева одлука. Значи, ова е волева одлука. Свесна волева одлука на срцето на еден човек. И оваа волева одлука, фактички, ова духовно поимање на љубовта, не ја негира или ја исклучува телесната љубов. Телесната љубов е нешто најпрекрасното што Господ му го дал на човештвото. И внимавајте, тоа и во Библијата е запишано. Еве, земете 8 глава во Песна над песните. Вели, положиме како печат на срцето свое, како прстен на раката своја, зашто љубовта е силна како смрт. Зборува за телесната љубов. Љубомората лута како пекол. Стрелите нејзини се стрели огнени, огнен жар на нејзиниот пламен. Големата вода не може да ја угасне љубовта и реки нема да ја потопат. Ако некој го дадеше сето богатство на својот дом за љубов, тој би бил отфрлен со презир. И сега, внимавајте, љубовта е нешто трајно, нешто големо. И дури апостол Павле ги градираше вера, надеж и љуфа. Љубовта е највисока од се, зашто верата и надежта ќе ги имаме во овој телесен свет. Меѓутоа, љубовта ќе ја пренесеме со нас во Царството Небеско. Таа е и на овој свет, и на тој свет. И како би можел да го доближам значењето на љубовта со една кратка илустрација? Ова е реален случај. Доктор Менингер во својата клиника во Америка донесува одлука во наредниот месец или во наредниот период од неколку месеци во неговата клиника персоналот, докторите, сестрите, сите да едноставно се однесуваат со полна љубов према пациентите и помеѓу себе како колеги. Значи, биле забранети секакви да речем попреки гледања, секакви коментари, озборувања, расправи. Тие морало да бидат насмејани. Ние сега воведуваме хоспитална култура во нашето здравство. Да едноставно покажува со секоја мисла, збор и постапка кон колегите и кон пациентите љубов. Значи, да одразуваат љубовта од натрешноста према сите околу нив. И внимавајте што се случило за период од неколку месеци.
периодот на престој на пациентите се скратил за половина. Значи, процесот на заздравување на болните пациенти од предходниот период од 6 месеци во наредните 6 месеци се преполовил за истите диагнози. Внимавајте колку е силна љубовта кога ја имате во околината околу вас. И сега прашањето кое се поставува денес, зошто ние тоа не би го применеле во нашите семејства, например, во нашите домови, или на работното место, или во нашето окружение, каде што социјална општина. Зошто ние не почнеме да го изразуваме тоа што вие го велите став на љубов? Во секоја наша мисла, збор и постапка да ја одразуваме оваа дефиниција на Христовата љубов. Значи, да едноставно постанеме проводници на Христовата љубов од нас кон сите околу нас. Замислете како ќе се трансформира бракот, семејството, односот помеѓу сопружниците, односот помеѓу родителите и децата, односот помеѓу децата. Како ќе се трансформира односот во колективот, например, во една работна средина. Само ако секој од нас се обиде да почне да биде проводник на оваа Христова милост и љубов. Тоа ќе направи не само трајна промена во срцето и во животите на луѓето, него ќе остави трајна промена во средината каде што ние работиме и делуваме и каде што живееме во семејството, ако сакате. Се сложувам, Љупчо, дека е така, апсолутно, и знам дека ова сигурно ќе добро до нашите гледачи. Но еве пак ќе се навратам, бидејќи знам дека луѓето ги засака тоа од мои секојдневни, нели вака, полемики со пријателите. Кога нешто ќе им се случи на луѓето во секојдневниот живот, било каква работа која што не кореспондира со тоа што тие очекувале, си велат онака народски, па таква ми била судбината. Све е тоа судбина. Еве, што е всушност судбината, Никола? Судбината е еден концепт кој што, ќе кажеме, е нехристијански концепт. Значи, судбина во смисла на детерминираност, дека одреди нешто мора да се случат на еден или на друг начин, дека тие се речиси запишани некаде, не знам, да, Бога така или така ми е пишано од Бога. Така било пишано. Да. Така било пишано, тоа да не биде јасно, не постои таков стих во Библијата, каде што вели така им е на сите пишано и се е запишано и само ние треба да го одживеме нашиот живот. Библијата инсистира дека сме ние автономни и слободни личности, значи секој еден од нас, и дека ние во тој смисол сме креатори на нашата лична судбина. И да, има фактори кои што го надминуваат, ја надминуваат нашата сила или перцепција или анализа како таква, но и може да повлијат врз нас, но тоа не е така предварено како што повторно ќе кажам, како што некој знае да каже, така мене ми било пишано, не знам, ми се случило ова или ми се случило оно. Мислам дека ова што го спомнавме и каква ни е судбината кога ќе го прифатиме спасителот наш Исус Христос? Случајностите се 10% рекоја на почетокот. Да. Како ние реагираме? Зошто судбина? Дали има судбина кога ќе го прифатиме Исус во нашите срца? Каква ни е судбината тогаш? Дали треба да веруваме во лоша судбина? Дали ако она што ни се случува не е резултат на тоа што не сме живееле адекватно со Христа, па имаме на собрани некои наши, да речеме, лоши мисли кои што се одра сега во она што го живееме во нашето секојдневие. Видете, ајде ќе одиме со една илустрација, многу пластичен пример. Брачен пар купуваат нова куќа. И од прозорот на спалната соба се гледа соседите. И сопругата на човеков секој утро станува и гледа низ прозорецот и коментира, вели, а лиштата што ги постила соседката, комшиката, се нечисти. Значи, и заклучува, таа не знае да пере. И така, еден ден, друг ден, трет ден. И едно сабајле станува, гледа низ прозорецот, еј, вели, денеска се чистија лишта. И што се случи, вели, наеднаш? Сопругот вели, па ништо, ја станав порано и го пребришав прозорецот. Внимавајте, ако ние постојано се бавиме со другиот до нас, ако постојано ја гледаме раската во окото на другиот, а не се гледаме гредата во собственото око, ние фактички од сокровиштето на нашето срце вадиме тоа што вадиме. И ние не може да очекуваме во една таква состојба да не се исход во живот во кој што ние ќе го имаме мирот, ќе го имаме спокојството и ќе бидеме свртени кон себе и кон семејството и ќе ја даруваме онаа љубов, нели агапе, пожртвована за која што ние. Е, токму за таа сакам да позборуваме. Значи, ние постојано оптеретени со грешките на другиот, со заблудите на другиот, со
не знам, неговите пропусти, со неговите гревови, а не се гледаме себе си. Знаете, централната тема на Библијата е да се свртиме кон самите себе. Да. Значи, централната тема на Библијата е потикнати од гревовната состојба да направиме промена. Преку внатрешната промена да промениме надворешната промена. И ако сакате, ова, свртете го во секој сегмент од нашето живење, ќе го добиете истиот резултат. Во политиката, ако сакате. Не можеме ние постојано да бараме извор на проблемите и причините надвор од нас. Секако дека и тоа има своје влијание. Меѓутоа, основата, изворот на поицираните проблеми надвор од нас е од одлуките кои што ние ги носиме. Така. Во таа област, ако сакате и во бизнисот. Значи, во секоја област, секој еве од гледачите нека се замисли во својата област, ако го примени овој модел на интроспекција на нурнување внатре самиот во себе си и да трага по изворот на проблемите во неговиот живот и да трага по можните карактерни особини кои што ги носат постојано како перпетум мобиле тие проблеми во неговиот живот, тогаш ќе види дека промената на исходот во животот извира длабоко внатре во нас. Сакате во бизнисот, пак во нас, сакате во политиката исто така во нас. Мора да постои нешто со што ние сме дозволиле одредена ситуација во нашиот живот. Љупче, точно дека е тоа во нас, но еве. Како знаеме дека луѓето имаат страв? Стравот и љубовта. Што е всушност стравот? И зошто додека се има страв, љубовта не може да дојде до израза да можеме она што е длабоко во нас, како што велиш ти, да човекот да носи такви одлуки и цврсто да стои на земја? Што е тоа што го држи него, значи да биде заробен во она што не може да си го објасни, а тоа е стравот, кој што едноставно го држи како во затвор и понатаму од тоа тешко. Имаме една многу обща дефиниција дека значи што се плашиме од она што не го познаваме. И се плашиме од оно, од сите оние појави во нашиот живот кои што се познати и кои што можат нас да ни нанесат зло, да ни нанесат зло на нас самите, да нанесат зло на оние што се околу нас. И во тој контекст, стравот кон Бога, всушност е израз на наше непознавање на Бога. Тој е непознат и ние, веројатно, сеуште си поставуваме прашање како ние да почнеме се молиме или како ние воопшто да влеземе во релација со Бога. Светото Писмо инсистира на нешто друго, дека љубовта го брка стравот. Го брка стравот заради тоа што љубовта подразбира познавање. Верата подразбира исто така познавање. И често пати верата и љубовта знаат да бидат и синонимно употребени во Светото Писмо. Што значи вера? И зошто е таа поврзана со љубовта и зошто е таа поврзана со стравот во овој контекст? Верата значи едно основно чувство на доверба кој што ние го имаме кон одредена личност. И тоа може да биде нели човек, значи до окружување. Во случајот со Бога, верата треба да произлегува, односно значи дека ние имаме доверба во Бога, односно го познаваме него, знаеме каков е тој по карактер и знаеме како тој се однесува кон човештвото и кон светот. Како човек да се препушти на Бог и да нема страв? Како човек да се препушти на Бог? Да, да верува во Бог без страв, дека ако е препуштен на Бог, затоа што човекот мисли дека се зависи од него, так, дека тој самиот е способен да ги промени ситуациите во своја корист, но ништо не бидува без Божја волја. Ебе, вака ќе кажу. Не вера која што прво ќе го брка стравот па ќе оди кон Бога, туку вера нас против стравот. Во еден момент имаме една ситуација во која што еден од апостолите му вели на Исус: верувам, помогни му на моето неверие. Значи тоа е реална состојба на секој еден кој што верува. И тука да нема ни мистификација дека како некој се нарекува пастор или свештеник или што е дека е изземен од ваквата состојба. И токму тоа ми е целта, да. Сакам секој обичен човек да поверува. Сите дека тоа му е дадено. Да. Не значи дека ако некој, не знам, прочитал толку книги, дека е стручњак за таа тема, дека некој што го нема тоа, значи, нема си, со тоа чувство на страв. Да. Со тоа, како што предходно напоменав, со чувството на страв да се дојде до Бога и да се каже: Боже, знаеш што? Страв ми е од која да е причина и таквиот страв мене ме парализира, јас те молам, ти помогни. Што се случува тогаш?
ние му се обраќаме на Бога и ние повторно сме во заедништво со Бога. А секој еден кој што е во заедништво со Бога не може да остане ист. И Бог кој што ги знае нашите срца и нашите стравови, доаѓа и со секој еден од нас поединечно, затоа што сме уникатни личности, не води на негов посебен начин. Љубовта Божја го гони стравот, значи каде што е присутна љубовта Божја, стравот го нема. Немајте, библискиот страф е, вели, стравот од Господа е почеток на мудроста. Значи, преку стравот, луѓето можат, зборувам од Господа, луѓето можат да се приклонат кон Словото и да почнат да трагат по мудроста од оваа ризница на божествена премудрост. И да ја освојат љубовта, немајте, ние рековме предходно дека ние сме создадени како битие да бидеме сакани. Да. Меѓутоа, сакањето подразбира припадност. Втората работа која што е битна, дека тој што ве сака, вие треба да му припаѓате. И тој не ќе може да продолжи да ве сака со ист интензитет на љубов, ако вие не му припаѓате едноставно. И затоа ние, за да ја освоиме љубовта Божја, ние треба да му припаѓаме на Бога целосно и да ги исполнуваме неговите инструкции од Словото Господово. И кога ќе освоиме таа територија на љубовта Божја, тогаш стравот постепено ќе исчезнува од нашите животи во било која сфера од живеење. И најверојатно да ги исполнуваме 10-те Божји заповеди, а луѓето мислат дека е многу тешко да се исполнуваат. Ете, дали е тоа тешко кога човек е во состојба на љубов, во љубов со Бога, дали е тешки, дали се толку тешки тие 10 Божји прашање заповеди? На избор и прашање на одлука. Секогаш е прашање на избор и прашање на одлука. Сакам ли јас да го променам исходот во мојот живот денес, сега и овде, зашто денешниот е наш ден, не утрешни ден, утрешни до припаѓа на Бога. Никој од нас овде не знае дали утре ќе биде разбуден или не. Тоа е одлука Божја, не е наша одлука. Да. Затоа се вели во словото денешниот е наш ден на спасението. Човекот во дадена фаза кога ќе слушне Божјата вистина, ќе мора да ја донесе одлуката. Или ќе го отфрли Бога, или ќе го прифати Бога и ќе го прими и ќе му припаѓа. Значи, се е избор и се е одлука во живот. Јас малку плинако може би ќе проговорам околу 10 Божји заповеди. Послушноста и перцепцијата на новите 10 Божји заповеди всушност се заснива на односот со некој што ги дава тие заповеди. И ние знаеме од нашиот секојдневен живот. Ако некој од ведро небо ни дојде и почне да ни налага без однос со нас, не, дека треба тоа, тој и тоа да го правиме во нашиот живот, ние доаѓаме во ситуација на бунтовност. Зошто? Зошто прашањето е кој е тој или кој е таа да ми каже било што во мојот живот. Ако свртиме оваа метафора, ако оваа илустрација поинако ја искажеме, ако земеме еден однос родители и деца, ние ќе видиме дека таму каде што љубовта на родителот е препозната, заповедите не се тешки. Децата да знаат малце да негодуваат, ама суштински препознаваат дека родителите мислат добро. Во тој контекст, ако луѓето не го познаваат Бога и не знаат дека тој нив ги сака, дека тој има љубов за нив и дека тој во Исус има погрижено за нивната вечна иднина, тогаш останува стравот и доаѓа 10 заповеди како некое писмо од, не знам, од некаква институција која што нас треба да не репресира. Да. Тие заповеди ставени во контекст на тој љубовен однос на искажани од Бог кој што нас те сака, имаат сосема поинакво значење. Мислам дека како дел од законот, овие 10 Божји заповеди се всушност закон. И тоа е фактички огледалото во кое ние се гледаме. Во тоа огледало ние треба да се видиме дали сме грешни или не, каде е нашиот греф. Значи, законот е огледалото, а во новиот завет законот е исполнет и се преточи во новата заповед да се сака Бог и да се сака ближниот како себе си. Значи, тука е содржана целата суштина и структура на овие 10 Божји заповеди, што не го исклучува нивното исполнување во секој случај. И сега, може ли за крај, ако имаме време... Може, јас би сакала, еве, за крај да кажам за Божјиот план за секој од нас, да луѓето вистина имаат надеж и да можат да го спознаат на некој начин. Кој е Божјиот план за секој од нас? Божјиот план е да имаме убав живот на земјата, так, да имаме благословен живот на земјата, значи да имаме живот во полнота според онаа концепција што ја говоревме предходно, значи да се помириме со Бога, да бидеме во мир со Бога, да го освоиме тој дел на спокојството, да влеземе во таа зона на спокојство со Бога. Се разбира, животот не е совршенство. Не ни е ветено само убавото. Значи, животот ќе носи страдања, ќе носи и животни ситуации. Меѓутоа, не сме оставени без Божјата поддршка
и без неговото водство ние да пройдеме низ тие искушенија. Внимавајте. Дури ни златото не може да ја има својата вредност ако не е двапати прочистено низ огин. Да. Внимавајте. Степенот на каратите на златото ја определува неговата скапоценост, неговата вредност. Така и карактерот на човекот. Ние, за да дојдеме до посакуваниот карактер од Бога, ќе поминуваме и низ турбуленции во животот, кои што ќе го јакнат нашиот карактер од една состојба во друга. Ако ние постојано го применуваме овој модел, ние ќе чекориме напред, ќе го трчаме нашиот маратон на зрелоста кон горното призвание од Господа. Значи, во секој случај, како што таткото го мисли најдоброто за своите деца, така и Бог го мисли најдоброто за своите созданија. Прашањето е колку ние ќе собереме сили за да направиме избор во животот и да донесеме таа одлука, да го даваме постојано најдоброто од нас за Господа, за да го имаме нели очекувано најдобро можното во исходот од нашиот живот. Ако... Повери Никола. Јас во контекст би цитирал еден стих кој што е многу познат. И кој што се цитира во... како средишен може би или еден од тие средишни стихови во Библијата. Односно една реченица која што ни кажува кој е Божјиот план и што Бог сака. Евангелието според Јован или да го кажеме посовремено биографијата на Исус според Јован, третата глава 16-тиот стих. Вака вели тој стих. Зашто Бог толку го возлюби светот, прашање колку го возлюби, што го даде својот единороден син да секој што верува во него не загине, туку да има живот вечен. Божјата воља е за секој еден од нас да ја осознаеме оваа Божја љубов, да го осознаеме самиот Бог за да можеме да имаме таква љубов за него, да препознаеме што тој направил за нас во неговиот син Исус Христос и преку вера да примеме спасение кое што нема да значи за нас загинување и вечна пропаст, туку вечен живот. За ова ова е всушност пожртвованата љубов која говоревме. Да. Уште една кратка илустрација можеби ќе може да заокружи се. Да. Оливер Кромвел, воен и политички стратег на Англија од 17-тиот век, во еден случај кога е осуден криминалец на смрт, вели смртната казна ќе се изврши утре кога ќе започне да бијат камбаните. И во обичаено време секоја вечер камбаните биеле. Утре вечерта кога требало се изврши смртната казна на криминалецот, камбаната не биела. И настанал проблем. И Кромвел барал да се открие која е причината. Сопругата на осуденикот се качила на камбанеријата и со своите раце се обидела да го пригуши звукот на биењето на камбаната. Кога дошла пред Кромвел, кога тој ги видел незините раскрвавени раце, кога видел колкава пожртвована љубов има таа сопруга за криминалецот, донел ослободителна пресуда. Го ослободил осуденикот заради незината жртва која што ја дала, нели од љубов према својот сопруг. Значи целата смисла е и ние од љубовта кон Бога да ја дадеме жртвата, значи нашиот стар човек, стариот карактер, све да жртвуваме за да нели се роди новиот човек. Се роди новиот човек. Јасна вистина ви благодарам од се срце затоа што ми се чини дека ќе успееме да допреме до љубовта и да разбудиме љубовта кај секој поединец. И што да кажам, еве за крај да се обратам до гледачите. Па, драги мои, еве слушнавте и вие веќе тоа го знаете дека љубовта е најголема од се, најголема вистина пред се и над се. Љубовта е врска на совршенство. Ако се прашувате како да дојдете до тоа совршенство, само донесете одлука дека сте спремни, можеби уште вечерва или утре во својата тајна соба да се покаете пред Господа и да побарате прошка, ама од срце. А потоа, секојдневно почнете да го храните вашето колабирано срце со љубов. Засакајте се себе си, засакајте ги сите други, дури и оние кои мислите дека не можете. Облечете се во добрина. Почнете да правите добри дела, но без да очекувате нешто за возврат. Така постепено, вашето срце ќе почне да оздравува. Така постепено ќе се приближите кон Бога, а Бог е љубов. Бог ќе знае како да ви возврати, а ќе ви возврати со љубов. Добра ноќ!
Budenje со Јулија.